Фантоми, необучена изборна администрација и неизбројани иселеници. Ова се дел од аномалиите на избирачкиот список, кои директно влијаат на изборите, сметаат дел од познавачите. Секоја четврта пријава за прекршување на изборното право, која стасала до невладината цивил, е поврзана токму со избирачкиот список. А според нив, тоа покажува дека проблемот кој се провлекува со години се уште не е решен. Дури во еден случај на една наша колешка, дури фантомот што го имаше со години на својата адреса, оваа година еве и се оженил. Така што нека му е со среќа. Така што имаме на самиот ден на гласање ситуации во кои граѓанките и граѓаните кои ќе дојат во избирачкото место едноставно не можат да гласаат затоа што ги снемало. Проблемот е системски, смета и поранешниот прв човек на Државната изборна комисија, Александар Новаковски. Решението го гледа во законски измени и нова методологија за пребројување на гласачите. Треба сериозно да се размисли за целосна ревизија на избирачкиот список, бидејќи тој имаше директно влијание врз цензусот за референдумот, а има и директно влијание врз цензусот за председателските избори. За избирачкиот список реагираше и председателскиот кандидат Блери Мрека, кој вели дека токму иселувањето ќе влија и на идните изборни процеси. Од Државната изборна комисија пак остануваат на ставот дека засега таков е законот. Секој што е државјанин има право на глас, без разлика колку време е во странство. А за граѓаните кои се пожалиле дека немаат право на глас, велат дека не си ги ажурирале навремено нивните документи. Потоа имате исто така ситуација во која обезбедувате 488.000 евра за гласањето на диаспората, така што овие 800 или 900 луѓе колку гласаа во диаспората во текот на предминатиот ден, за вчера, чинат многу повеќе од колку да им платите на сите повратна авионска карта. Затоа постојат системи и начини како да се направи друг систем со кој ќе се прочисти избирачкиот список, а потоа и ќе се ажурира во однос на лицата кои подолго престојуваат во странство. Дали се можни законски измени за нов, пофункционален метод, во кој ќе веруваат и самите гласачи, според експертите зависи само од политичката волја за тоа, иако досега велат, никој не покажал таква амбиција.